се сетам една мисла што има напишано, ако не се лажам, колегата Горан Михајловски во една од неговите колумни. Во Македонија не е проблемот слободата, значи се чувствувам слободно, него проблемот е што ќе се случи отпосле откако ќе искористиш слободата да го кажеш своето мислење или нели да напишеш така да така некако би го пишала моето чувство. Но дефинитивно тоа не е во контекст на работата, не дозволувам некако да влијае, не размислувам нели премногу за тоа. Особено нели како последица да нели што и како ќе се случи и некако така се обидувам работите да ги вртам на шега за да нели нормално. Во мојата сфера и во она што јас го работам се чувствувам слободен и затоа што не дозволувам други да ми ја земе слободата и да ми ја ограничи. А не дека нема притисоци или форми на притисок или форми на преку разни форми не знам на критика, на разноразни пораки или слично да го сторат некои. Зборувам за сите можни политички гарнитури за овие 20-те на година колку што твориме со Superhicks, да влијат директно на оно што го работиш и да те ограничат во тој поглед, тоа постои. Меѓутоа, јас лично се чувствувам слободен и така ќе биде се додека сум жив. Дали е слободно новинарството, Кристина? Да, очигледна е ситуацијата во слободата на медиуми, или медиумската атмосфера. Новинарството наоѓа своји островчиња на слобода, може да се каже, меѓутоа генералната слика е дека очигледно не е слободно. Окувано е во синџери повеќе би рекла. Затоа нели не е само моја обсервација, тоа го докажуваат еден купи меѓународни извештаи и листите на Репортери без граници на Freedom House. Извештаите на Европска комисија, на State Department и на кои се или веќе веројатно секоја организација која што се занимава сериозно со слобода на медиуми, со демократија, со човекови права, ги има констатирано состојбите во Македонија. Што треба повеќе да се направи за еве твоите колеги да се чувствуваат токму онака како што се чувствуваш ти? И новинарите на Нова ТВ сигурно имаат притисоци, така? Да. Не се исклучени од тоа, но сепак си работат така како што си работат. Да. Што треба да се направи? Едноставно поаѓа од секој индивидуално. Значи, сигурно сум, истото еве и сега го кажам, значи, ние сме можеле да избереме друг пат. Сигурно сме можеле да избереме, веројатно за многумина, полесен пат. За нас може би тој би бил потежок, не знам. Нели особено ако морално, веројатно би бил потежок. Така да, индивидуална е борбата пред се, а потоа овие индивидуалци, доколку се одлучат да останат нели професионалци во својата професија, можат и да најдат начини да се здружат, да се организираат подобро од сега. Секаде се одразува во сите сфери оваа состојба. Ние сме директно поврзани со она што се случува во новинарството и во медиумите. Значи, ако имам критичка песна кон одредена состојба за одреден момент, а овие 20 години, мислам дека за секој година имаме за одредена состојба песна направено. И ако порано, не знам, ја имам тако печаток пред 10-тина години, ако без проблем си можел таа песна да ја пласираш на 20-30 медиуми, да не зборам радија и така натаму, портали, вестници, без никаков проблем, мислам, сега ни се случува, да речеме, по Африка. Африка беше вртена песна, но по одредено време, од одредени медиуми ни рекоа, абе не можеме да ве каниме, песна е малку шкаклива, као тема. Викам, зашто е шкаклива? Затоа што знаеш обработува вакви такви теми, па викам тоа е општ феномен, не се однесува и конкретно, никој не е посочен во песната, меѓутоа еве гледаш кога некој си има мувата на капата, се препознал тоа и сега немаш пристап и некако знаеш се повеќе не се затвараат тие природи до медиумите. Ја тоа денови сум гласен и за една друга работа, а тоа е се помало отвореност за медиумите воопшто. За македонските артисти, а камоли за оние кои што се критички поставени и... Ајде ги, знаеш, зборував за тој, во тој видео обраќање ангажирани уметници. Имаме ние ангажирани уметници? За партии, за партиски млади... За субвенции. За субвенции. Таквите се се повеќе и за жал со не знам какви суми, ја не сум конкурирал, сме конкурирале само еднаш овие 20 кусур години во рамките на еден конкурс за Министерството за култура, нормално бевме одбиени. Зошто бевте одбиени? Па наводно не сме се подпишале на проектот. Е, тоа.
како изговор дадено и како образложение, меѓутоа голем број на уметници се замолчени со, ја не можам го разберам, тоа со мали суми, со мали проекти и веројатно со некакви настапи, не знам какви ангажирани на одредени митинзи или така натаму. Можноста за ослободување на човекот како прво не може да биде некој си политички зацртан проект. Токму затоа ќе се вратам на оно прво што го кажа, образованието. Мора сите да се образуваат, а со тоа, значи образование само по себе не значи еманципација. Денеска во универзитетот луѓето се образуваат за нешто. Значи стануваат вешти, може да работници, вешти за изведување некоја работа. Но тоа не е доволно, особено во универзитетите. Значи универзитетите историски во целиот свет постојат за да еманципираат. И тие историски се јадра на еманципаторска мисла, на прогресивна мисла, секаде низ светот. Во Македонија гледаме дека може би универзитетот во Скопје до некое време пред 10 години може да имал таков потенцијал, но во последните години со рушењето на концептот на високо образование на јавни универзитети, тие стануваат фабрики на произведување на некои си кадри за пазарот на трудот. Не стануваат обштествени центри за произведување на критички граѓани, туку произведуваат едноставно работничка маса за пазарот на труд, кои немаат, нити добиваат содржини во јавните университети во Македонија, добиваат содржини со критичка содржина, материјали со критичка содржина. Не се развива во образованието критичка свест за обштеството.